Од цврст став дека изборите ќе бидат одвоени, до оставање простор да бидат споени во мај. Што се смени кај СДСМ, што тврдите ставови за редовни избори во два различни циклуса се променија во можно сценарио за споени избори во ист ден? Според дел од аналитичарите, одговорот е јасен. Она што донесе до ова е изјавата на ДУИ дека прифаќаат избори во ист ден, а со тоа покажаа уште еднаш дека нивниот збор во владата е последен, односно нивното да за споени избори можеби го промени ставот на Ковачевски за тој да попушти. Но не е само тоа. Според аналитичарот Синиша Пекевски, мекото да на Ковачевски е последица на странскиот фактор кој сака споени избори. Што се однесува до интегративците, зошто тие сакаат споени избори? Пекевски вели, тоа е затоа што сакаат да се додворат на ВМРО-ДПМНЕ. СДС е свесно дека апсолутно нема никаков кредибилитет. Премиерот што е донесен да биде премиер, мислам дека нема никаква улога внатре во партијата и дека неговиот збор не е толку силен, вклучително и неговиот збор кај коалиционите партнери, и дека веќе одредени други структури решиле дека треба изборите да се случат баш сега. Поранешниот вицепремиер и амбасадор Ивица Боцевски вели дека споените избори му одговараат на ДУИ, за да може да го извадат гласачкото тело на гласање, додека пак за СДСМ, вели Боцевски, најверојатно процениле дека подобро е еднаш да изгубат отколку два пати во низа. Не им е лесна математиката на Социјалдемократскиот сојуз, свесни се дека не постои ништо кое што може да го понудат со цел да ја променат сликата што се однесува кај нив помеѓу народот и едноставно изборот е дали еднаш ќе добијат политички ќотек на едни избори или два пати ќе добијат политички ќотек на два различни циклуси, така што веројатно избраа дека помалце боли ако само еднашка се изгуби. ВМРО-ДПМНЕ побараа лидерска средба за да се договори датумот за изборите, но од СДСМ одбија. Предложија работни групи во рамки на собранието, каде би се договарал датумот. Помина повеќе од еден месец, а од работните групи нема ни трага ни глас. Иако партијата на Мицковски очекува покана за да започнат со работа, од СДСМ не кажуваат кога би почнала работата на групата. Само најавуваат три седмици по ред дека тоа ќе било наскоро. Споени избори бара партијата на Мицковски, со цел да се заштедат пари. Со овој став се согласуваат сите партии, дури и оние од власта. А по вчерашната изјава се чини дека и СДСМ легнаа на брашното, па месец мај за претседателски и парламентарни избори е добро решение.